Благодарам, председателя. Симптоматично е што денеска имаме две иницијативи од најголемите две советнички групи тука, кои во најмала рака директно застапуваат приватни бизнес интереси во градското собрание. Една таква иницијатива е оваа на ССМ, која што директно го застапува интересот на Изгейт. Поред, те молам, може, не да предлагате... Ке се држам да во точката не е ред. Значи, една од точките која што за жал влезе во дневниот ред е точката на која предложи советничката група на ССМ, а тоа е директно застапување на интересите на архитектонско-урбанистичката гротеска во Скопје Истгейт Мол. Значи, пак излегувате... Втората точка, втората точка која што е сега на дневен ред, за која што зборуваме, тоа е иницијативата на ДПМН, која е, морам да признаам, ве молам, малку... ВМРО ДПМН има, нема ДПМН партија. Благодарам. Погледте. ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, која директно, која застапува приватни интереси и бизнес интереси, но морам да признаам дека доста лукаво, малку запакувани во бирократско-правни финеси. Зошто е тоа така? Прво да се разбереме дека ова иницијатива на колегите, која што сега е на дневен ред, не е измена и некакво поправање на постоечката одлука. Туку е враќање на старата одлука, која што доведе до големи проблеми и доведе до ситуации кои што едноставно јавниот интерес во овие простори не беше застапен. А што е тоа? Значи, доведе до издавање на ексклузивни и атрактивни локации по багатела цени, тоа е за приватни интереси, до узурпација на јавен простор кој го користат исклучиво луѓе кои што ќе платат за тоа, а при тоа оневозможени се токму главните корисници на тој простор, односно, на пример, учениците, кои што за да одиграат еден термин во балоните кои што се издаваат во склоб на училиштата, потребно е да платат колку што е одредена цената од тоа правно лице. И она што е најсимптоматично, односно, со старата одлука која што беше случај, е она што јавноста генерално малку го знае, а тоа е злоупотреба на средствата за подобрување на образовниот или културниот процес. Трошењето на парите кои овие објекти ги издава училиштата или културните јавните институции по град Скопје не се трошеа за подобрување на образовниот процес, туку се трошеа по семинари, шетања, прослави и други активности надвор од програмите на училиштата и на јавните установи кои што ние ги гласаме во овој совет. Од тука, мислам дека оваа иницијатива, ако ја прифатете, ако заедно се ја изгласате, тоа ќе докаже дека вие директно застапувате приватни бизнис интереси во ова јавно градско собрание кое што треба пред се да го штити јавниот интерес. И да дадам коментар на колешката на Андоновска, која што ги изнесе потребите од, односно, проблемите на спортските клубови во Ѓорче Петров, да ве подсетам дека училишната сала во училиштето Ѓорче Петров пред се и единствено е наменета за учениците. А доколку спортските клубови немаат простор, како во овој момент, се загрозени, да се согласувам, имаат право да тренират, нека се обратат до градоначалникот на Ѓорче Петров и нека им излезе во пресред, нека изгради сала. Благодарам.